Програмите за работа во културата со ребалансот на буџетот ќе останат пократки за 1 милион и 200 илјади евра. Тоа е нешто над 30% од вкупниот буџет за програмски активности за годинава, кој изнесува 4 милиони евра, кажа Министерката за култура Костадиновска Стојчевска. Критериумите за кратење се еднакви за сите кои добиле средства за проекти. Нема да има привилегирани или оштетени корисници на буџетските средства и никој нема да биде оставен со реализирани проекти, а да не биде исплатен. Нема некој да има предност, нема некој да нема предност, нема некој да е заборавен. Сме многу свесни дека се наоѓаме на средина во годината, каде што, како што и сам кажавте, дека веќе има некои реализирани проекти. Сето тоа ќе биде земено во предвид, никој нема да биде оставен оштетен, никој нема да биде оставен со проекти кои што ги реализирали, а не се исплатени, бидејќи тоа финансирање се однесува на цела година. Поради кратењата, долговите на Министерството за култура кон корисниците на средства за проекти, што се реализираат сега или ќе се реализираат во втората половина од годината, би можеле да се репрограмираат, смета Министерката. Според неа, корисниците веќе се известени за кратењата или сега се информираат. А намалувањето на средствата за работа е одобрено од синдикатите уште во март. Целта е, поради економската, енергетската и незавршената здравствена криза, да не се кратат платите, зголемени согласно порастот на минималната. Заради одржливост на платите и на културата, моравме да најдеме начин од каде ќе се кратат средства на еден состанок, кој што се случи уште, ако не се лажам, во текот на месец март. Беше предочено од каде би можеле, бидејќи тогаш сватив дека ние навистина имаме културни работници за почит, кои што искажаа дека културата ќе обстои и со намалени средства. Покрај намалувањето на 31% од парите за проекти, со ребалансот на буџетот е предвидено кратење и на непродуктивните трошоци и на буџетот на ресорното министерство, кој изнесува 3 милиони и 200 илјади евра. Единствено што нема да се допира се парите предвидени за капитални инвестиции, чиј износ е 8 милиони и 715 илјади евра. Ребалансот на буџетот е во собраниска процедура, а во понеделник ќе биде на пленарна седница.